во студентскиот дом Гоце Делчев се чисти во заедничка акција со службите на општина Карпош дворот на студентскиот дом. Овде имаше изминатиот период градежни зафати, меѓутоа и како дел од тековно одржување, како што реков, заедно со студентскиот дом и раководството и заедно со комунална хигиена се чисти дворот. Ние како општина Карпош на територија на Тафталиџе 1 минатата недела исчистивме една поголема депонија и во континуитет ги чистиме депониите на територија на општината, но ја користам оваа прилика покрај да се заблагодарам на студентскиот дом и на раководството и на комунална хигиена и раководството, да упатам и апел до граѓаните на општина Карпош, во име на општината, во нареден период многу поинтензивно ќе бидат инспекциските и комунално-редарските служби на терен. Сакам добронамерно да предупредам дека казните се движат од 50 до 2000 евра во зависност од правно или приватно физичко лице. Така да не би сакал да се доведеме во непријатна ситуација. Ние како служби, како администрација, како избрани за тоа ќе си ја работиме нашата работа, меѓутоа најстрого ќе биде санкционирано секое уништување на животната средина и на природата во општина Карпош. Досега имаме изречено повеќе казни. Пред три дена запленивме поголемо количество на стари гуми кои што беа спремни за палење за загревање. Покрај заплената беа изречени и казни на лицата кои ги поседувале гумите.